До крајот на годинава со средства од Европската Унија треба да започне изградбата на пречистителната станица во Струмица. По распишаниот меѓународен тендер за изведба на овој капитален проект, тежок речиси 10 милиони евра, фирмите заинтересирани за изведување на истиот ја посетија локацијата каде се наоѓа станицата. Изворно се информираа за можностите за изведба на станицата, која треба да врши прочистување на отпадните води од градот. Ја претставјам австрийску. Јас сум претставник на австриска фирма која е позната во Македонија и во моментов сме една од најпознатите компании за градежништво. Имаме голем интерес за вакви проекти од областа на заштитата на животната средина и околината, како и прочистување на отпадните води. Денес ќе видиме што ќе добиеме како податоци и информации, за да го подготвиме проектот, за да дадеме што подобра понуда и се надеваме дека во иднина ќе соработуваме. Изминатиов период, јавното претпријатие Комуналец интензивно работеше на анализа на теренот и канализационата мрежа, со цел да бидат задоволени сите европски нормативи и стандарди за прочистување на отпадните води, но и заштита на животната средина. Тендерот за изведба, значи, на прочистителната станица е распишан од страна на Европската делегација, бидејќи тој процес го води целокупно Европската делегација и тој трае до 21.9.2015 година, што значи денес имаме една посета од страна на потенцијалните изведувачи, за да ја видат локацијата на лице место и на тој начин да ги оформат своите понуди за во идниот нареден период. И бидејќи до крајот на годината, значи, самиот тендер завршува на 21.9.2015 година, до кога се должни они да ги достават своите понуди, а до крајот на годината треба да се избере, значи, изведувач, да се потпише договорот со изведувачот, кој што понатаму е динамиката како што е предвидена во самиот проект. Во наредниот период од јануари до јуни 2016 треба да се изработи основниот проект на пречистителната станица, а од јули 2016 до јули 2017 треба да биде завршена градбата, значи целокупната градба и тој, овај, значи, објект, пречистителната станица да биде пуштен во функција. Пречистителната станица во Струмица е во карабина фаза и како нерешен проблем стои со децении. Општина Струмица пред некоја година аплицираше до фондовите на Европската Унија, при што доби грант за изведба на овој проект.